Стариот камен мост на река Брегалница во Штип е изграден во 17-тиот век. Како значајна потреба за граѓаните почнал да се гради, но од надојдената вода во реката постојано се рушеле неговите темели. 83-годишниот Симеон Кожухаров вели дека според легендата на која се сеќава и тој, потребно било да се даде жртва мајка со мало дете. Раскажува за почетоците и потребата од овој мост. Мостот е граден со камен, исклучиво клесан камен, и има девет ракли. Раклите се оние полукружни места низ кои водата протекувала. За она што јас сум слушал како некој вид легенди, кога се градел мостот, доста често при самата градба наидувала вода и се рушеле овие основите, темелите на мостот. И мајсторите имале многу тешки проблеми со тоа да ги стават темелите. И према преданието, како што се кажува, требало да се, легендата така вели, да се даде жртва. А таа жртва била кажана дека требало да биде мајка со мало дете. И сега во тие услови, бидејќи мостот бил насушна потреба, потреба на сите илјадници жители тука и околните места, и нашле некоја жена со мајка и веќе решиле да ја жртвуваат неа. Како деца, вели Кожухаров, ловеле риби, се капеле под мостот во река Брегалница. Сведочи на времиња кога на примитивен начин се правеле јадици за ловење риби или начини на кои се снаоѓале да дојдат до капка вода. Мостот, вели, сведочи за едно убаво незаборавно време од една страна, а од друга страна пак е од големо значење и основна алка во сообраќајниот синџир во градот. Дел од нашите другарчиња и другари ловеа со јадици, меѓутоа ние користевме еден од најпримитивните начини со една железна сајла, тоа е она жица од метар, метар и 20, ја исправавме жицата и направивме така со свиениот дел рачка и одејќи низ реката, гледавме дека има некое рипче и со замав на острата таа жица ловевме риба. Исто така е вака интересно како дете, многу пати бидејќи шетавме ние околу мостот, па во течението надолу према кланицата или нагоре према тој бентот што го викаме, од страните често пати ожеднувавме и немаше вода од каде, а водата во реката е матна, вруќа, и ние така се снаоѓавме што во страните, во некој место од брегот, земавме да ископаме или со раци или со некое дрвце, како мало изворче, и почекувавме да се собере вода. Емир Кучук или Султановиот мост, познат и само како Камен мост, претставува камен лачен мост која премостува Брегалница кај Штип. Мостот се наоѓа на самиот влез во градот и според податоците бил изграден во 1672 година и спаѓа во ретките примероци на турската архитектура во Штип. Мостот го добил името по султанот Кјучук Емир. За време на Првата Балканска војна преку овој мост поминувала линија која градот го делела на српски и бугарски дел. Населбите од левата страна на река Брегалница биле под бугарска власт, додека оние од десната страна потпаднале под српска окупација. Во минатото, со оглед на големиот водостој, мостот имал мощне важна комуникациска улога.